Оставка по се изгледа е збор кој го нема во речникот на Зоран Заев. Не вака само со еден збор отсечно премиерот одговори дали би размислил за заминување од функцијата, доколку неговата СДСМ доживее пораз на локалните избори. Поточно дали ќе ја напушти премиерската позиција, ако СДСМ по 17 октомври има помалку советници во општинските совети од опозицијата. Се наоѓаме на шест дена до изборите. Дали доколку СДСМ има помалку советници на крајот од опозицијата, може би поднеле оставка? Не. Не би поднеле оставка? Ако се гледа реториката на премиерот, зборот оставка е еден од оние кои баш и не сака да ги слуша. Претходно кога беше прашан дали лично размислил за оставка од морални причини поради трагедијата во Тетово, одговори со малку повисок тон. Дали вие лично размисливте за оставка од морални причини поради оваа трагедија? Зашто Мицковски да дојде премиер да биде? Не, дали вие како човек размисливте? Не размислував. Затоа што ќе бидат премиер или заменик премиер, претседателот на Алијанса кога ќе заслужат, кога ќе имат емпатија со народот, кога ќе бидат тука да помогнат, кога ќе дадат идеи, а не вака грозотијата да ја користат навистина на најперфиден, на најлош начин. Подоцна за премиерот стана и банално се прашувало за негова или одговорност на некој од неговите владини колеги за трагедијата во која живи и изгореа 14 луѓе. Кажавте дека нема да поднесете за да не биде Мицковски премиер. Дали тоа значи дека вие сте еден и единствен и дека во вашата партија нема некој способен да ве замени? Мислам дека ниту е соодветно на почита према пензионерите или ниту према манифестацијата која што имаме. Никако нема да дозволам понатаму да навлегувам во делот на прашањето, заради тоа што сигурно и вие приметивте дека стана банално веќе ова целото, сите овие денови, и мислам дека е крајно време. Што е банално, господине премиере, да се бара морална одговорност за трагедија? Што е тука банално? Што е банално? Моралната одговорност, потсетувам, господине новинар, е испорачана. Премиерот пред околу една недела ги одби оставките на министерот за здравство Венко Филипче и неговиот заменик Илир Хасани. Според Заев, одговорноста за трагедијата не била кај нив, но сепак чудно е зошто оставките не беа прифатени кога тие беа од морални причини, а не поради некаква вина.